Ситуацијата во Казахстан по 7-дневните насилни нереди се нормализира, а нашите државјани кои се наоѓаат во оваа земја се безбедни. Во македонската амбасада во Нур-Султан засега се обратиле само двајца наши сограѓани поради ситни потреби, на чие барање е веднаш одговорено, но ниту еден од нив не е во загрозена состојба, соопштија од МНР. Додаваат дека ситуацијата се следи, а препораките да не се патува од Македонија во Казахстан остануваат. Во земјата се уште трае вонредната ситуација. Во регионот Алмати се поставени антитерористички штабови, преземена е контролата врз сите државни институции, а жителите се повикани да останат во своите домови, се додека на улиците не се гарантира нивната безбедност. За 26-те загинати во немирите, 10 јануари е прогласен за ден на жалост. Казахстанскиот председател стои на ставот дека насилните протести ги поттикнале терористи, кои според него убивале, палеле, краделе и силувале. Нема разговори со терористи, затоа мораме да ги убиеме, ја оправда Токаев својата одлука да се пука без предупредување. Ганстерите и терористите се многу добро обучени, организирани и под команда на специјален центар. Некои од нив не зборуваат казашки јазик. Имаше најмалку 6 бранови на напади од терористи во Алмати. Вкупно беа 20.000. Поради сомнеж за велепредавство, уапсене и поранешниот шеф на Националниот безбедносен комитет и уште неколку негови соработници. Во меѓувреме во земјата пристигнаа нови руски трупи на барање на Токаев. На тлото на Казахстан од вчера се наоѓаат и други мировни трупи кои пристигнаа со 70 авиони. Ова дополнително ги загрижува американците. За државниот секретар Ентони Блинкен, Казахстан е држава која може и сама да се справи со овие нереди, па нејасно е барањето да се викне на помош Русија. It would seem to me that the Kazakh authorities and government certainly have the capacity to deal appropriately with protests, to do so in a way that respects the rights of protesters while maintaining law and order. So it's not clear why they feel the need for any outside assistance, so we're trying to learn more about it. That, I think, one lesson of recent history is that once Russians are in your house, it's sometimes very difficult to get them to leave. Протестите во земјата почнаа најмногу поради двојно зголемените цени на горивото, кои потоа доведоа до поскапување на храната за нацијата каде минималната плата е неполни 100 евра. Жителите на Алмати сега се соочуваат со недостиг на храна, а големите супермаркети се затворени. Оние продавници што се отворени прифаќаат само готовина, а банкоматите не работат. И покрај смирената ситуација на терен, гневот кај народот се уште тлее. Најмногу поради лошите услови за живот, кои веќе 30 години ги диктира една иста политичка партија.